Почитувани средства за јавно информирање, почитувани сограѓани, драги дебармалци, полека но сигурно станува реалност долго најавуваниот проект Мирослав Крлежа, односно целосната реконструкција на улицата Мирослав Крлежа, која што од сообраќајница полека ќе прерасне во пешачка зона, односно резидентно место каде што освен за движење на пешаците, велосипедистите и сите останати учесници во сообраќајот, највеќе корист ќе имаат луѓето кои што живеат овде, бидејќи ќе постане резидентен паркинг и ќе може да го користат самите станари кои што живеат тука и со тоа полека ја затвараме онаа целина што ја најавивме во Дебар Мало, да цело Дебар Мало полека прерасне во пешачка зона, односно во резидентно мало, се со цел само пред се и предност да имаат граѓаните кои што живеат, за да можеме конечно да го вратиме мирот и безбедност на граѓаните кои што живеат во Дебар Мало. Станува збор за проект кој што е од капитално значење и за општината. Се надеваме дека во наредните неколку недели, бидејќи ги завршивме сите постапки од проекти сообраќајни инфраструктури, од наредните неколку недели ќе започнеме со целосна реконструкција, бидејќи очекуваме во тоа забрзано темпо да заврши и третиот и четвртиот дел на Орце Николов, за да не се создава сообраќаен метеж. Станува збор за целосна реконструкција на површини и тротоари кои ќе бидат демонтирани. На нивно место, на површина од 6000 метри квадрати, ќе поставиме нови гранитни плочи, изработени од природни материјали. Ќе поставиме ново модерно лед осветлување и нова урбана опрема и ново зеленило во износ од 693 метри квадрати. И дополнително ниско средно зеленило од прилика околу 100 садници. Овој проект го реализираме се по барање на нашите граѓани и со учество на студентите кои што беа од Градежен факултет. Секојдневно се соочуваме со проблеми во паркирањето, блокиран сообраќај и затоа оваа улица станува резидентна и само луѓето кои што се резиденти ќе можат да ја користат за паркирање, а главниот коловоз и останатиот дел од ослободениот тротоар ќе го користат пешачите, односно ќе биде направена пешачка зона, со што ќе направиме едно нова модерна улица која што ќе биде пред се во интерес на луѓето кои што живеат овде и на сите дебармалци. За овој проект се предвидени 68 милиони денари кои што ќе бидат обезбедени од општинскиот буџет, со што покажуваме дека општина Центар е стабилна и може сама да ги финансира проектите кои што ги има зацртано. Благодарам на присуството.